Предмалку заврши Централниот совет на Демократската унија за интеграција и како што обично бива во вакви ситуации, информациите што предходно, случајно или намерно се пуштаат во јавноста се потврдија и вечерва. Како што кажа лидерот на ДУИ Али Ахмети по завршувањето на Централниот совет на пресконференција, ДУИ ке има повеќе министерски места, заменик вице-премиер и ке раководи и со помали ешалони, но за тоа потоа ке се договараат со коалицијскиот партнер СДС. Сама и со Беса се разбира. Имено Бујар Османи ќе биде нов министер за надворешни работи. Фатмир Бесимид ќе дојде на местото на Нина Ангеловска и ќе го предводи ресорот за финансии, а Крешник Бектеши останува да раководи со економијата. Што се однесува пак до екологијата, прв човек на Министерството за екологија ќе биде Насер Нуредини. Она што останува да се договори, како што кажа Али Ахмети, тоа е Министерството за информатичко општество, за кого што не спомна на имиња, иако предходно во јавноста се спомена името на Шире Телези, и исто така остави простор за договор за Министерството за одбрана и за Министерството за внатрешни работи. Останува Талат Џафери да биде председател на собранието уште 4 години, а Артан Груби, генералниот секретар на партијата, ќе биде вице-премиер и ќе го предводи ресорот политички систем. Кога сме веќе кај тоа и кај имињата, на прашање на телевизија 24 до лидерот на ДУИ Ахмети, дали постои простор за измена на имињата кои што беа вечерва споменати, особено по информацијата дека постои големо незадоволство на дело членовите на ДУИ, особено на униот Чаир и на општинската организација од Куманово. Ахмети кажа дека различните мислења во ДУИ никогаш не биле доведени во прашање и дека тоа е демократска партија во која може да се каже се и секој што мисли. Сепак, како што рече Ахмети, мнозинството одлучи да го подржи коалицијскиот договор со СДСМ и предложените имиња за идниот состав на владата. Што друго каже Ахмети, јас предлагам да погледнеме од изјавата. Нашиот пријател, над партискиот кандидат, господинот Насер Зибери, придонесе многу за овој историски успех и сигурно ќе има и непартиска одговорност во служба на граѓаните. Ова владење е владење на рамноправноста. Утре ќе го собереме председателот на собранието, нашиот пријател Талат Џафери, а потоа и нашите други пријатели Артан Груби ќе биде прв вице-премиер и министер за политички систем, Фатмир Бесими, министер за финансии, Бујар Османи, министер за надворешни работи, Крешник Бектеши ќе биде министер за економија, Насер Нуредини, министер за животна средина. Додека министерот за информативно општество, значи ќе треба да имаме уште неколку консултации. Да, тоа беа дел од имињата што ќе бидат дел од новата влада, а предложено Демократската унија за интеграција. Инаку што се однесува до Насер Зибери, кој што во кампањата на големо беше најавуван и беше столб на изборната кампања на ДУИ, лидерот на партијата Али Ахмети не беше конкретен дали е постигнат и конечен договор дека премиер Албанец во последните 100 дена од мандатот на идната влада ќе ја предводи владата. Тој само кажа дека со коалицијскиот партнер секогаш имале соработка и дека сето тоа ќе биде донесено со консензуална одлука. А кога сме веќе кај консензуалноста, само да нагласам дека исто така Ахмети беше прашан дали во владата од сега па натака, со оглед на тоа што Артан Груби ќе биде вице-премиер, дали одлуките ќе се носат консензуално, а за тоа е потребна промена на законот. Тој рече дека не е правник, но сепак кажа дека со договор со коалицијскиот партнер се е можно и ако е потребно ќе се изменат правилниците, односно сите закони што се потребни за да се носат консензуални одлуки во владата, иако владата е колективно тело, повторувам. После сето ова, кога е веќе известно кого предложува ДУИ, не престануваат реакциите пак на опозицијата.
Едни се лутат, други велат дека идната влада што ќе биде избрана најверојатно во петок ќе биде нелегитимна, некои велат дека тоа е криминална влада, но сите детали за реакциите на опозицијата предлагам да погледнеме од колегата Христо Марковски. Договорот за владина коалиција меѓу председателите на СДСМ и на ДУИ Зоран Заев и Али Ахмети е договор за продолжување на криминалот, лагите и корупцијата. Вели лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ е Христијан Мицковски. Тој на Facebook профил напиша дека следува период во кој нема да има реформи, туку кратења, поскап живот и ценовни шокови. Добивме влада без кредибилитет и без европска иднина. Македонија има многу проблеми и еден извор на тие проблеми, тоа е оваа антиреформска коалиција за заштита на криминалот, корупцијата, срамот и понижувањата. Ова е влада без кредибилитет, овој пат со пократок рок од претходниот мандат. Кога велат можеме, им веруваме дека можат само во криминалот и корупцијата, пишува Мицковски. Траењето на идната влада ќе биде многу кратко поради тоа што го нема основниот столб, легитимитетот, изјавија лидерите на Алијанса на албанците и Алтернатива Зијадин Села Јафрим Гаши на пресконференција пред парламентот. Сведоци се сите граѓани дека волјата на граѓаните ја злоупотребија, ја украдеја, ја купуваа со пари и ја уплашува. ДУИ може ќе биде дел од власта, ама тоа ќе значи дека албанците уште повеќе ќе бидат заробени и уплашени. Една политичка партија и коалиција кога излегува на избори и кажува незиното основно ветување, ако е премиер албанец, а тоа првиот ден го гази, не може таму да има легитимитет. Се губи секаков легитимитет затоа што сте собирале гласови врз тоа ветување. Мора оваа компонента во демократијата, ако не ја вратиме, ќе изгуби смислата на зборот, на јавниот искажан збор. За можноста за евентуално напуштање на собранието, од коалицијата Алијанса на албанците и Алтернатива велат дека нема засега таква одлука. Одлуките велат ќе ги носат заедно како коалиција. Тоа беа реакциите на опозицијата, а што се однесува до завршетокот на формирањето на новата влада, треба само уште да се напомене дека кога веќе кај ДУЕ се јасно, тогаш се очекува вечерва да заврши централниот одбор на СДСМ, пошто веројатно ќе се даде зелено светло за коалицијскиот договор и тогаш ќе биде одстранета и последната пречка за свикување на седница на собранието на која што треба да биде избрана комисијата за избор и менувања, а потоа Талат Џафери повторно да биде избран на функцијата председател на Македонски од парламент. По ова пак мандатарот Зоран Заев непречено ќе може да го достави предлогот за формирање на нова влада до собранието и се очекува некаде најкасно до почетокот на септември новата влада да биде формирана.